се надевам дека лошите временски услови вечерва нема да бидат причина ние вечерва да не ги проследиме 11-те поред ромски вечери, односно Рома Труба Фест. А мене ми представува посебна чест и задоволство во моје лично име и во името на Министерството за култура и управата од каде јас доаѓам, управата за афирмирање и унапредување на културата на припадниците на заедниците во Република Македонија, да го отпоздравам овој фестивал кој оваа година по 11-ти пат се случува тука во вашиот град Куманово. А мене ми представува особена чест што, еве, по 11-ти пат сум тука и имам можност да заедно со вас оваа манифестација ја проследиме, а ние како Министерство за култура ќе бидеме секогаш тука да ги поддржиме вашите манифестации. И еден голем поздрав до организаторот на оваа манифестација Рома Труба Фест, господинот Самет Салиевски, кој, еве, знам колку е тешко, бидејќи секогаш представуваат проблем финансиите, меѓутоа, ете, ние како Министерство ќе се потрудиме секоја година, како и сите останати години, така и ова, да бидеме дел и да помогнеме, нели како што и помогнавме, да се реализира една од овие традиционални манифестации, како што е Рома Труба Фест. Во тоа име, јас ви посакувам на вниманието кое не следите вечерва, и би сакала на вистина времето да ме послуша, бидејќи на вистина според она што имав можност да го видам од плакатите и од она што, нели како репертуар вечерва ќе се случува, на вистина има квалитетни изведувачи и би било ред, нели вечерва, сите да им одадеме почит и да ги следиме со големо внимание. Ви благодарам уште еднаш, па нека е со среќа и честит овој 11-ти фестивал. Ви благодарам.